Marko, ne bi brke. Поздрав најнапред и добре дојде до сите вас ова вечер на оваа последна пригода кога можеме да прославуваме Христовото воскресение. Оној ден кој што засекогаш ќе промени човечката историја, кој што го промени начинот на кој што можеме од сега да гледаме веќе на животот, на сето тоа со кое што се соочуваме во овој живот, а се разбира и се на друг начин и со друга перспектива да гледаме и на смртта, на она што се разбира, така ли неќе ли сите не очекува. Денеска, за волја на вајда поред Божието провидение, успеа и сите оние кои што го прославуваат христијанскиот празник Великден да се договорат кој е датумот оваа година. И затоа сите христијански традиции кои што на различен начин вообичаено го пресветуваат денот кога Христос се воскресна, денес се сплотени во една прослава заедно каде што го прославуваме тоа што се случи пред 2000 речиси години, односно малце помалку од 2000 години во Иерусалим кога Христос воскресна од оној гроб. И посакувам најнапред да се чувствувате удобно во ова катче, во ова место кое што е за сите нас, место каде што се надевам